Голем број млади луѓе низ годините заминуваат од Македонија да студираат во Словенија. Ке слушнеме низ разговори дека е многу убаво да се студира таму. Зошто е тоа толку убаво и зошто расте или не расте интересот, ке дознаеме во продолжение за тоа да се студира во Словенија. Имаме одлична прилика и можност да се запознаеме со една млада студентка од Македонија која што заминала минатата година да студира во Словенија. Се работи за Леа Јаначковска, координатор на проектот Запознаја студентска Словенија. Вечерва во 16 часот ќе се одржува овој настан и ќе ги повикаме сите млади луѓе кои што се инди студенти да појдат на овој настан и да се запознаат зошто е добро да се студира во Словенија. Леа, благодарам што сте во Слободен печат. Благодарам по каната. Задоволство е, може да предеме на ти, млада дама си, па да не се персираме доколку не пречи. Леа, ајде, накој се да се запознаеме со тоа што носи настанот Запознаја студентска Словенија. Што ќе се случува вечерва и каде ќе се одржува овој настан? Овој настан ќе се одржува во НЛБ галеријата во Скопје. Овој настан, можам да ви кажам, од каде изникна на некој начин. Сите знаеме, сите што сме веќе во Словенија, знаеме како е да си еден студент кој што тек допрва треба да отидеш во непознатото и треба, не знаеш што те очекувам. Mm-hmm. И едноставно знаеме како се чувствуваат оние кои што сега се запишани и кои што не знаат, едноставно не знаат што ќе видат и ќе најдат таму. Што ги чека? Точно така. Така. И знам дека јас да бев пред 2 години кога се запишував, јас да имав нешто вакво, да имав можност да разговарам со некој што е веќе таму и да ми каже како му е животот таму, се бидала. Mm-hmm. И уствари затоа овој настан постои, овој настан е организиран, овој настан е за оние кои што се веќе запишани и сакаат да дојдат да дознаат било што да не прашат и за оние кои што се интересираат, што сакаат можеби да отидат таму во наредните години. И за тие нивни родители кои што верувам дека се испаничени, mm-hmm, да дојдат и едноставно да се информираат и да им дадеме барем некаков мир на душата. Барем малку. За неколку часа започнувате, колку што знам, може ли подетално да објасниме како е предвидена агендата? Може да. Главната активност на овој настан ќе биде панел дискусија. На панел дискусијата ќе бидат 4 члена на МСОС, кои што се исто така студенти во Словенија. Ајде да објасниме, извини, ќе те прекинам. МСОС е Македонска студентска организација во Словенија. Да. Вие сте организатори на настанот, да. Добро? Да, ние сме организаторите. Наши членови на МСС ќе бидат на панелот. Сите ќе бидат од различни градови. Ќе имаме од Лјубљана, од Копер, од Марибор и сега што е најново, имаме членови од Нова Горица, што многу ме радува. И тие едноставно ќе седат на сцена, ќе имаме наш модератор, од член исто така на МСС, кој што ќе им поставува прашања. Прашања од типот на како... Што ти беше најтешко кога прв пат отиде во Словенија? Како се снаѓаш од економски аспект? Каде излегуваш навечер? Каде учиш? Каде јадеш? Буквално еден вид на гајд им даваат, mm-hmm, и сите оние tips and tricks за да може да се снајдат кога ќе отидат таму. И тоа би траело околу 1 час, 1.5 час, каде што нашите паналисти ќе седат на сцена и ќе зборува за нивното искуство и за нивниот живот таму. 1.5 корисен час би додала за сите идни студенти и верувам дека на тој начин се запознаваат со вас, кои што веќе имате искуство и тука сте од помош за која ќе додат таму да им помогнете. Точно. И би сакала да надополнам дека ќе се запознаат со нас МСОС, Македонска студентска организација во Словенија, ќе знаат дека ние сме им таму, дека ако им треба нешто, дали тоа било дружба, дали било тоа помош за факултет, било што. Mm-hmm. Дека ние сме таму и дека може да ни се обратат за било што. Доколку бараат нешто, да, не можат да го најдат, да не лутаат по мапите, ете каде може да се обратат. Да. Ајде да појасниме каква е оваа студентска организација, од кога постои, како настана оваа организација на млади студенти, македонци кои што живеат во Словенија. Вака, мојата приказна со МСО започна од пред околу година и пол, мислам дека беше март минатата година. Тогаш веќе МСО беше, тоа беше раниот почеток на МСС, памтам, мене, јас дознам за МСС преку другар, кој што исто така учеше со мене заедно во средно училиште. И ми рече, Леа, јас мислам дека ти ќе бидеш добра за во HR тим, дојди. Mm-hmm. Јас му реков, добро, ајде да видиме, зашто да не. И, ама вистинскиот почеток на МСС, односно од каде изникнала оваа идеја, знам дека е во Лјубљана. Јас тогаш на времето живеам во Марибор, се преселив после тоа во Лјубљана. Ама
се решиле неколку луѓе од Лјубљана дека да се соберат да има македонска журка. Да, македонска журка, македонска забава да направат. Типично за нас македонците. Да. Мораме да направиме забава, не? Точно, да. И кога веќе се случила таа забава, имале многу волонтери собрале од Лјубљана, мислам дека и од другите градови дошле, ама во главно од Лјубљана. И кога се случила таа забава, по забавата они тие виделе колку ствари има интерес, колку луѓе сме ние таму и колку сакаме да сме заедни, да сме сплотено и да се дружиме. Mm-hmm. И токму затоа МСО спочнало да се развива, да се развива, да се развива и се развила во една иницијатива во која што после тоа јас дојдов. Одлично. Да. Дали води еве вашата организација статистички податоци колку студенти македонци има сега во моментот во Словенија? Бројот на студенти во Словенија се зголемува експоненцијално секоја година. Знам дека во 2023-2024 бројот на запишани на ниво на цела Словенија бил 1697 студенти. Mm-hmm. И во рок од 20 години, од 2001 до некаде 2023, вкупниот број на студенти кои што биле нели во Словенија бил 5300 студенти. Спомена дека во повеќе градови има, така? Значи, да. Во кои градови има студенти од Македонија? Во главно, значи најмногу се во Лјубљана, Марибор, Копер и во Нова Горица. За кој факултет има најмногу интерес? Јас можам да кажам дека има за мојот факултет огромен интерес. Јас сум на економскиот факултет во Лјубљана. Има од 80 места, има околу 489 пријавени, ако не се лажам. И со тоа што мора, за ако некој сака да влезе, особено во англискиот смер, бидејќи јас учам и на англиски јазик, мора да има 100 поени. Mm-hmm. Е сега, доколку не ги има тие 100 поени, оди во насловеничкиот смер. Што да. Е потешко? Јас би рекла дека е индивидуално за секој, но секако е потешко да се учи на туѓ јазик. Абсолютно, не го знаем уште да. Јазикот и нормално да, дека би не било потешко. Лесно ли се учи словеничкиот јазик? Се учи. Не дека не се учи, јас го научив. Веќе таму сум, ова ќе ми биде трета година, ама го зборувам активно една година. Ама тоа зборување активно на јазикот е со словенци другари, со на улица луѓе, во продавница луѓе. И треба да се труди човек за да го збори убаво, да го збори литературно, течно, ама се учи. И сега, ајде малку со тебе лично да се запознаеме. Добре. Втора година спомена дека си на економскиот факултет. Да. Зошто се одлучи да студираш во Словенија? Која беше причината? Каде дозна за таа информација дека можеш таму да студираш? Искрена да бидам, не памтам од каде дознав. Ова беше пред 3 или 4 години, мислам дека дознав може би од другарки. И јас, ова мислам дека е многу, пак ја кажам, за секој човек е различно. Јас сум човек кој што е поотворен, не може да сиде на едно место, сака да види надвор што има. Едноставно, таков човек сум. И знаев дека во Македонија нема да останам сега за сега. Mm-hmm. Сакам да видам што ми нуди некоја друга држава. Mm-hmm. И од нека да искочи опција Словенија, бидејќи особено бидејќи студирањето таму не е многу овозможено, да кажам, не го плаќаме. Исто така сме блиску сме со Словенија, блиску сме со словенците, иако имаме доста разлики. Дури одав и на курс со словенечки јазик. Mm-hmm. Одав на курсот, мислам, нека околу една година и на крај решив, ајде да пробам да се запишам. Јас се запишав и тука, ама кога дознав дека сум примена, тоа беше цели тие подготовки, реков, добро, ајде, може да отидам. Тогаш бе запишана во Марибор. Mm-hmm. Бев запишана на биологија и не ми убаво беше, само што сметам дека доживав огромен шок, бидејќи јас како тоа го доживав, јас сум топол човек, македонците се многу топли луѓе. И кога отидов во Словенија, видов дека е малку поразлично, дека они се малку... Немаше никој со тебе, сама отидав? Никој. Јас никој не познавав од Марибор. Никој. Мене татко ме однесе таму. Mm-hmm. И јас... После тоа, никој не знаев. Иако веднаш се запознав со луѓе, затоа што си ги има вставено тоа во глава. Мораш да си направиш свој круг на луѓе, мораш да се запознаеш со луѓе, тоа е битно. И тоа не ми беше тешко, со оглед на тоа што јас во Марибор во студентски дом. И таму
во студентскиот дом кога стигнав, реков, ајде сега да видам странците, да запознавам, кои знаат кои држави ќе запознавам, и првите петорица што ги запознав беа македонци. Така да. Странци, да. Сепак биле странци во да. друга земја. Има ли од други земји интерес за студирање во Словенија? Има многу. И особено на мојот, јас можам за мојот пакотет да зборувам. Да. Ама има доста, особено на Erasmus, затоа што Словенија нуди многу добри можности за Erasmus, и јас ќе одам на Erasmus, така да тоа е добра. Mm-hmm. И има доста луѓе, особено од Балканот, доаѓаат. И сега зошто се одлучи да се преселиш од Марибор во Љубљана? Како што кажав, тој шок што ми дојде, ми влијаеше, ми доаѓаше од повеќе места, ми доаѓаше од тоа дека не го знав јазикот, од тоа дека отидов сама, дека Марибор е многу по мирен град од Скопје, да кажам. Mm-hmm. И ми беше мене едноставно ете влијаеше дека сум отишла. И јас сватив дека можеби Марибор не е за мене, ми треба нешто поактивно. И затоа решив дека можеби Љубљана е тоа. Побрз град, да. По хаотичен град можеби повеќе ти прија, добро, за млад да. Човек можеби логично. Да. И во меѓувреме повеќе почнав да се интересирам, да кажам, за организација, за консултантство, за project management, за такви работи. И затоа решив дека биологијата сега за сега не е тоа што го барам, или веќе не е тоа што го барам, mm-hmm. и ме интересира нешто друго. И како некаква... Некаква друга работа со луѓе, да кажам. И затоа го избрав економскиот факултет во Љубљана. Каков е животот во Љубљана? Еве, каде живеете во Љубљана? Дали има некакви студентски кампуси? Како е тоа предвидено? Каков е предвиден студентскиот живот за странци во Љубљана? Вака, во Љубљана, Љубљана е дефинитивно поактивен град од другите градови во Словенија, да, но сите што ги отидат сега, например, од Скопје во Љубљана, ќе им изгледа многу мирно. Аха. Тоа може да го очекуваат. Ама не е воопшто лошо. Во Љубљана има каде да излезеш надвор, има каде да запознаеш луѓе, има многу Erasmus луѓе, затоа што Љубљана е сепак град, не само Erasmus, и странци, mm-hmm. мислам од различни држави, бидејќи тие кога има многу туристи, доаѓаат на посети во Љубљана, доаѓаат само дали се само на поминување од Љубљана, транзит, има, да, има многу луѓе во Љубљана. Јас живеам во стан. Во Љубљана не можеш да бидеш осамен. Така? Не можеш. Има цело време се случува нешто. Дали е интересно, дали е чудно, само се случува нешто. Јас живам во стан. Во Љубљана, за жал, нема опција да се биде во дом. Можеше да се биде во оние дијашки домови, се вика. Тие се домови за средношколци, но за жал веќе не може тоа. Нема ни таква опција. И во Љубљана, јас би рекла дека опцијата е стан. Да се најде стан, да се најде соба. Зошто? Зошто не може да се живее во студентски дом? Бидејќи треба да се има државјанство, нивно државјанство. Односно, ги чуваат тие места за своите студенти, за своите средношколци. И затоа странците што се би требало, тие ќе бидат во станови. Најчесто е така. Јас сум во стан. Во Љубљана е многу, многу тешко да се најде стан. Mm-hmm. И дали е скапо? Скапо е. Значи, скапо е за условите за кои што тие ги нудат, бидејќи знаат, тие што имаат станови, знаат каква е ситуацијата, дека многу студенти доаѓаат, дека многу студенти бараат, и знаат каква моќ имаат. Предпоставувам со цимерки си? Или да, сум. Да. Секако, сам да се земе стане, многу скапо. Mm-hmm. Мислам, нека е три пати поскапо од Скопје. Многу е скапо. Ама има да се најде. Многу е тешко за сега тие допрва што одат, бидејќи не са во Словенија и бидејќи има различни типови на луѓе што сакаат да им земат пари само, да им дадат кој знае каква соба. Mm-hmm. И тука сте вие да им помогнете на идните студенти околу тој, за да им помогнете околу сместувањето? Да, за да не бидат прелажани, може би? Секако, на било каков начин, мене доколку ми пише некој, дали ќе може да ми помогнеш со... Дали дом да најдам, дали да најдам стан, било што, јас им викам секако, ти само прати ми линк да објавате, јас ќе се јавам, јас ќе прашам, јас ќе средам, така да тоа не е, тука сме и за тоа, ако е потребно. Леа, како реагираат студентите, словенците, значи како реагираат на вас, значи со тоа што сте дојдени од Македонија, дали ве прифаќаат, дали има комуникација добра со домакините и со вас? Јас би рекла дека да. Мислам дека само треба малку време ние, кога ќе отидеме тамо, да се навикнеме дека малку поинако функционираат. Малку се по-резервирани, да кажам, по-ладни се, но со текно време знаат да се отворат и знаат да направат муабет.
Затоа што јас имам многу добри искуства со словенците, ама имаме некои што се само чудни. Некој што наставно не сакал момбет да прави, затоа што така, сакал да се држи за себе. Па се и карактери на крајот на денот и секаде има и секакви луѓе, но во суштина се ве прифаќаат како странци. Да, да. Не ве гледаат како конкуренција на пазарот? Затоа не знам. Не сте размислувале. Не сум размислувала, да. Можеме да кажеме дека убав животот во Словенија немаат премногу различна храна од нашата, значи горе долу еден студент убаво може да живее таму, така? Да. И за храната се добри, имаат различни типови на храна, не се споредува со нашата. Тоа таа една храна на светот. Не, таа дебата ја имаме со моите другари словенци, кои што сега беа на гости, уште се на гости тука и признаа дека нашата е подобра, така да. Тоа е тоа. И уште за крај, ќе ти дозволам последните минути да ги поканиш нашите гледачи кои што не гледаат вечерва каде да дојдат и во колку час. Вечер со почеток во 6 часот во НЛБ галерија во Скопје ќе се одржува настанот за позна студентска Словенија. Ќе имам исто така за сите оние кои што нема да успеат да дојдат, односно за кои што нема да има доволно простор бидејќи има многу интерес за настанот. Секако ќе може да не гледате во живо на Facebook и на YouTube. Одлично. Ете, уште еден добар податок кој што можеби ќе го заборававме. Благодарам, Леа, задоволство беше да се разговара со тебе. Посакувам да има интерес за настанот и браво за ова што го правите за идните студенти. Благодарам. Вие почитувани, продолжете да се информирате преку Слободен печат.